Владата најавува и се фали со ново зголемување на минималните плати, но има шанси да им направи повеќе лошо отколку добро на многу фирми и работници. Први кои ќе почувствуваат голем удар се помалите и веќе истоштени кожарски фирми од текстилното производство. Нивната иднина веројатно ќе биде запечатена кратко по донесувањето на оваа одлука, велат од Организацијата на работодавачи. Евентуалното ново покачување на минималната плата веќе може да предизвика и намалување на бројот на работни места, тоа е со отпуштање на работници. Во овој контекст размислуваат и од текстилниот кластер со напомена дека немаат ништо против зголемување на минималната плата, но владата треба да направи друго. А тоа е субвенционирање на придонесите со цел да има можност за зголемување на платите, меѓутоа да се плаќаат помалку доприноси и не во насока дека ќе бидат обештетени работниците, туку државата да си го надополни тој дефицит, односно таа дупка во пензиското осигурување. Ако на текстилците и кожарите, како што велат, навистина им се заканува владина непогода, тогаш прашањето е што тие во меѓувреме ќе преземат. Но ние ќе инсистираме као гранки да овие субвенции бидат многу пореални и поголеми во однос на тоа што беа првите. Затоа што, како што знаете, првите субвенции беа предвидени на 6 милиони евра во буџетот за 2018 година, а се реализираа само 175.000 евра. Освен што вакви плати не можат да поделат, текстилците и кожарите ќе се судрат и со конкурентски проблеми во обезбедувањето на работници. Фактот дека ние се иселуваме се уште, младите се уселуваат и дека тој тренд воопшто не е ниту забран, ниту намален, автоматски недостигот на работната сила не се чувствува дека има притисок за нови вработувања. Меѓутоа, тоа е нереална слика која во позадината има пропаѓање на индустријата. И тоа е процес кој кога ќе земе замав, тешко дека ќе може да се сопре. Што навистина ќе се случува во овие две индустријски гранки со ново зголемување на минималната плата е неизвестно, но факт е дека тие се меѓу најголемите извозници во државата. Заедно тие годишно од странство во државата внесуваат над 50 милиони евра.